Коалициониот партнер на Зоран Заев, Зијадин Сила, познат по скандалозните изјави дека македонскиот идентитет не постои, а пред 100 години немало македонци, скандалозно на еден од митинзите во предизборието, најавува како ќе функционира новата власт. Македонците ќе излезеле од институциите како технолошки вишок, затоа што ги имале зафатено местата на албанците. Шитара, за ветон 10% шитара, ося спак. Джанжа де 5% до 10 шитар, да се Македона се додали те приступно логике, се се на канзон во тетона. Албанските пратеници понатаму застануваат во одбрана на платформата. Откако албанската пратеничка ме сила дода од партијата која е во коалиција со социјалистичката партија на Еди Рама, од партијски собир нашата држава ја нарече Илирида и повика, доколку лидерот на СДСМ Зоран Заев отстапи од ветиното, итно да се обединат се албанските политички сили со цел да организираат референдум за прогласување на самостојност на така наречената Илирида. По бројните реакции на ваквата изјава се огласи на низиниот Facebook профил, каде ја прогласи Македонија за нон грата држава, притоа продолжи да заговара создавање на Илирида. Читам низ медиумите дека Фиром побарала јас да се прогласам за персона нон грата. Никаква загриженост. И за мене е исто толку неприфатлива една држава која нема никаква основа за постоење. Единствената заедничка точка на различните етнички заедници ја наоѓа само во соработувањето за злоупотреба на правата на нашите сонародници. Со ова сакам да кажам дека јас би прифатила додам само во Илирида. Фиром е исто толку нон грата за мене и престана да екзистира како лабораторија на албанофобијата. Останувам со подршка на албанците од Илирида, напиша Дода на својот Facebook профил. Предходно Дода порача дека албанците не се плашат од македонската војска, бидејќи, како што вели, тие имале деца кои ќе го земат оружјето во рака за да се заштитат нивните браќа и сестри во Илирида.